Здраво! Минатата епизода разговарахме във връзка с управуване, относно основен преглед на календарът. Мотина алатка, коя Outlook, Microsoft Outlook я има въведено како модул во нивната програма и кој е много корисен. Меѓутоа, ќе одиме на ниво повеќе, односно ќе разговараме за нешто што може да помогне и да ни олесни работата во однос на намалување на стресот, на тоа дали ги памтиме работите или не, дали сме го отвориле календарот, дали не сме го отвориле календарот и така натаки. Outlook има можности во оваа секција доле, значи да на поставување на задачи. Имаме задачи кои се поставуваат, листа на задачи кои треба да се направат, односно креирани задачи кои треба да се направат, и имаме секција каде што има задачи кои се веќе креирани во листата на работи што треба да се направат и во календарот истовремено. Значи овде имаме една задача која прекрирахме минатиот пат, имаме една друга задача која имам направена во листата на поставување на задачи, и тие двете се наоѓаат во вкупната листа на задачи. Како да креираме задача во листата на задачи? Најправно одиме во менито, значи во модулот на задачи, кликнуваме на нова задача и ни се појавува еден нов прозорец во кој ги има следниве можности, значи определување на работи во врска со акции, значи во врска со определување на задачата. Преглед на задачата, менеджирање на задачата, имаме рекомерц, тоа искрено не знам што е, имаме означувања, односно категоризации и прегледи кои ни дават важност или битност на задачата, приватност и така натака, и добро, возвам за преглед. Исто така имаме да додадеме на самата задача дополнително, исто како на меловите, дополнителни работи, како што се атачмент, некој мейл од предходно, бизнес карта и така натака. Имаме табели, можеме да дадеме, илустрации, односно неправилни форми, слики и така натака. Можеме линкови да додаваме, текстови, символи и така натака. Форматирање на текстот, што е стандардна работа, како и за секоја уредувач во Microsoft Office пакетот. И преглед. Прегледот е у смисол повеќе за работи што се однесуваат за средување, значи граматичко средување на самата задача и така натаке. Ќе се фокусираме малце повеќе на тоа како се прави задачата и зашто е толку корисна. Најпрво ја определуваме кратко име на задачата, како што е, например, состанок со купувачи. Го определуваме моментот на почнување на задачата, значи сакам од наредната недела, значи од вторник, односно од втори, ова е американски систем, значи од понеделник, трети, сакам да ја завршам целокупната задача до петок. Можам да определам дали е почната задачата, завршена, во прогрес и така натаки, можам да ја определам приоритет, сакам висок приоритет да ја додадам, и можам субјективно да определувам до каде се наоѓа задачата. Значи, кога ќе отварам повеќе пати, можам овдека да дополнувам како сакам и што сакам. Значи, ова е еден вид подсетник. Исто така можам да си ставам и подсетник, што се разликува во однос на предходно што го имам направено, значи во однос на календарот. Таму не определувавме, значи, подсетник, иако и оттаму може да се направи. Меѓутоа, овдека овој подсетник ни дава можности да се подсетиме во време кога задачата уште не е почната, например, почетниот датум ќе биде утре, петок, и да не подсети дека наредната недела ние треба да имаме состаноци со купувачите. И тоа би било добро да не подсети при крајот на работното време, кога ги сублимираме активностите и даваме вакво насоки за наредната недела што ќе се прави. Овдека, како по обичај, знаете дека се пишуваат, значи, забелешки, например, во однос на самата задача. Треба да се сретнам со следниве купувачи. И почнувам да ги набројувам. Купувач број 1. Можам дополнително да дадам телефонски број или, не знам, име, или, не знам,
некои други задачи, мислам други податоци во врска со задачата за некој производ и така натаки. Купувач 2, па за него да кажам дека за наплата, купувач 3, да поставам иницијална понуда и така натаки. Е сега, ова задача, за да може да биде активна, морам да зачувам, или доколку сакам, можам и да форвардирам до некого, можам да направам група за незе, значи на повеќе места да пратам, можам да додадам дополнителни некои слики, атачменти, табели и така натаки, значи целосно апликување како што е правењето на мејл. Ќе зачуваме задачата, сега круцијално е овдека да видиме дека од таа задача ни се појави во листата со задачи кои треба да се направат и кои се категоризирани согласно времето кое треба да се направат. Е сега, овдека имаме направена една задача од претходно и уште една задача, значи имаме две задачи. Сега ќе направиме една друга задача, например, треба завршување на видеото. Оваа задача ќе ја поставам, значи дека треба да се направи денеска и да заврши денеска, значи истиот ден во прогрес ми е. И сакаме си направам подсетник дека во 6:35, односно 6:37 ќе го направиме додека да дојдеме до тоа. Рачно определување. Треба да го завршам видеото. Во меѓувреме, значи ќе ја поставиме како битен приоритет и ќе кажеме дека треба да биде денеска и притискаме Save and Complete. Овдека оваа задача ќе се појави како приоритетна, бидејќи треба да се заврши денеска, не се завршува наредната недела. Значи, оваа задача е концепирана на таков начин да биде приоритетна, односно да се даде приоритет. Во меѓувреме, додека да автоматски се приклучи системот на подсетување, ќе притиснам да ви објаснам некои други работи. Значи, овдека во овој дел, во овој сегмент се наоѓаат сите задачи кои биле претходно креирани, задачите кои веќе биле завршени и задачите кои треба да следат. Значи, еве завршување на видеото се јавува одозгоре како прва, значи под одма завршените задачи и има приоритет, значи знаменце каде што треба да се, значи по видливо знаменце, односно под црвенко, каде што треба да ни даде до информација дека ни е приоритетна таа задача. Потоа следат другите задачи и овде имаме, значи, поставување на висок приоритет, исто така, со извичник. Доколку сакаме да избришеме некоја задача, например, еве, ќе ја зееме до предходно декрираната задача, можеме да, оп, еве го, се појави во интересниот дел, значи, завршување на видеото. Значи, оваа задача ни кажува кратко, значи за главието и колку уствари имаме време поминато повеќе од колку што требало за да се заврши задачата. Значи имаме 2 часа од како требало да биде завршена задачата, односно како ја сетирав, нели, во самата задача, ќе кликнам да ви отворам да видите. Значи требало да завршиме 31-ви и нема определено саат, само да си прави некоја негова математика дека требало пред 2 сати да ја завршиме. За да ја завршиме, кликнуваме на овдека штиклирање, кликнуваме на него и задачата треба автоматски да се избрише, односно се појави дека е завршена. Е сега, исто така можеме да, доколку ни е некоја задача завршена, можеме да се позиционираме на незе и да тргнеме целосно, значи комплетно од листата. Или па можеме мануелно од тука да ги координираме, значи задачите дека се завршени или не се завршени. Во ова видео само кратко ќе сакам да напоменам дека начинот на преглед на задачите може да биде како детално, може да биде обична листа, значи не со некакви детали, со листа на тоа што треба да се направи, како што беше овдека, значи поставено,
каде што можеме и малце по-детално да ги да гледаме содржината на задачите. Ја ќе ја постам како детална листа. Исто така можеме моментално да ги менуваме приоритетите на тоа кога треба да биде завршена задачата. Исто така можеме да ги категоризираме. Можеме да делуваме, значи работи што се во календарот, мислам да се да најдеме некои работи во календарот, можеме, не знам, да препратиме до некого, можеме да додадеме задачи дополнително. Се до тоа може да го направам во едно ново видео, бидејќи премногу би било најднаш и не би го задржам вниманието. Значи толку за денеска. Се надам дека ова видео ви беше интересно. Наредните видеа ќе бидат уште по-комплексни и доколку сакате да ми помогнете, мислам да бидам мотивиран за да можам ваквите видеа да ги праќам, ве молам кликне subscribe и шерувајте го видеово за да биде по-популарно, за да може да го постигнем ефектот да биде што повеќе значи луѓе што немаат доволно знаење во врска со Outlook-от, нешто што е многу корисно во канцеларското работење, значи Microsoft Outlook, да што повеќе луѓе го видат и да може да ги користат бенефитите од тоа што нешто е направено на македонски јазик и може да го разберат на прост на јазик. Воедно ве охрабрувам доколку имате некаква потреба за дополнителни информации, односно некакви прашања, нешто што не ви е јасно, сум го направил не толку добро, бидејќи ова е спонтано, значи не се планирани видеата, туку станува збор за видеа кои даваат краток преглед на некаква систематизација субјективна според мене како би требало да се развива разбирањето за Microsoft Outlook. Значи слободно можете да ми пишете на порака, можете и приватно да ми пишете на порака, сакам да ве охрабрам, значи да прашувате. Толку беше од мене за денеска, се надам да го задржав вниманието и уште еднаш би ве замолил subscribe и share. Поздрав!